Филмот се доживува сам. Обично не зборуваме многу додека гледаме филм. Не скандираме, не викаме уа, ниту исвиркуваме, освен ако не сме во Кан. Сепак, обично сакаме друштво за време на ово семеничко искуство. Дури и кога пуштаме филм со стриминг, често канеме пријатели или наши сакани да го гледаат со нас. Дали колективниот аспект на ово семеничко искуство личи на искуство при учествување во ритуал? И во оваа смисла, колку киносалата наликува на храм? Се чини абсурдно да се дискутира искуството на искусување на уметноста, како да се дискутира искуството на искусување љубов или страв. Уметноста функционира на лично ниво. Тоа е протоемотивна, надфилозофска, метакомуникација еден на еден. Јавна дебата за личното искуство е деградирање на искуството. Сепак, импулсот да се дискутира и суди е разбирлив, бидејќи хомо сапиенсот е зоон политикон. Јавното прераскажување на личното искуство на гледачот со уметноста е слично со порнографија. Ова јавно прераскажување на лично искуство може да биде релевантно за кажувачот, па дури и за некои слушатели, но е неважно како за уметничкото дело, така и за идните уметнички дела. Откако Милчо сценаристот ќе ја заврши последната верзија, му е предава на Милчо режисерот. Режисерот во мене обично го прифаќа сценариот. Не му требаат многу состаноци, презентации или преработки. Тогаш, Милчо режисерот го отпушта Милчо сценаристот. Кога гледаме документарец, ние не гледаме како стварноста се случува пред нас. Она што го гледаме е филм, документарен филм, со своји собствени правила и начела и со собствен заклучок за тоа што всушност се случило. Понекогаш заклучокот зависи од контекстот што филмот го воспоставува или од гледиштето што го застапува. Ке зависи од заклучокот до кој творците дошле додека го снимале филмот или честопати уште пред да се нафатат со работа на документарниот филм. Без оглед на тоа колку творците сакаат да им бидат верни на настаните за кои зборуваат во филмот, а на кој повеќето од нив не биле директни сведоци, таквиот филм е реконструкција или конструкција. Секое уметничко дело треба да ја заслужи довербата на гледачот. Гледачот му приоѓа на делото со известен степен на доверба, но уметникот мора да ја оправда и поможност да ја зацврсти таа доверба. Гледачот верува дека ќе му се исполнат очекувањата од филмот, дека ќе доживее ново емоционално и интелектуално искуство, па дури и дека ќе поднаучи нешто ново. Тој очекува да го земеш за рака и да владееш со неговиот внатрешен свет тие два часа. Гледачот верува во твојата способност, ама има и очекување. Очекува дека ќе се случи нешто што ќе му ги разбранува чувствата, што ќе го провоцира и ќе го покрени неговиот разум. Оваа доверба или верба е двонасочна. Или подобро кажано, ова е нешто што се случува два пати. Еднаш кога уметникот го создава делото и еднаш кога гледачот го прима самото дело. Се зборува дека Пикасо рекол: компјутерите се бескорисни, може да ни дадат само одговори. Пред неколку години развива филм за еден млад доктор во Македонија. Како што е вообичаено за повеќето европски филмови, ова требаше да биде копродукција. Ова нели го намалува ризикот, ама уште поважно отвори и патишта за креативна соработка меѓу земји и култури. Луѓе учат едни од други и ова мешање на гените често резултира во подобар филм. На крајот, пет земји се здружија на филмот за младиот лекар: Македонија, Италија, Германија, Бугарија и Шпанија. И сите придонесува во различни аспекти на филмот. Кинематограферот беше италијанец, колор корекцијата работеше германец, визуелните ефекти бугари и така натаму. Ама пред да го составиме се во ова, додека се уште го развива филмот, зборував со бројни продуценти низ Европа за здружување. Една од нив беше продуцентката од Австрија која многу сакаше да влезе во проектот. Разговаравме на телефон и потоа и го пратив сценариот. Неколку дена подоцна, пак разговаравме, но овој пат австриската продуцентка звучеше како да избегнува нешто. Сценариото и се допаднало, рече, ама имала проблем со него. Сценариото не е доволно македонско, ми рече.
Не е доволно македонско? Што сагате да кажете? Па, ете така, не е доволно македонско. Извинете, прашав, оти бев љубопитен. Кога последен пат сте биле во Македонија? Она одговори, јас никогаш не сум ја посетила Македонија. И тогаш го поставив очигледното прашање. Од каде тогаш знаете дека нешто не е доволно македонско? Или дека е премногу македонско? Или дека е таман македонско? Ваквиот разговор е нешто што научив да го прифаќам како студено време во зима. Не ми се допаѓа, но не можам да го избегнам. Честопати им велам на моите студенти. Режисерот што не ја користи можноста да ја рефокусира, рекалибрира или целосно преработи приказната додека монтира, се откажува од моќна раскажувачка алатка. Оно што го имате на филм или на хард диск, кога ќе почнете со процесот на монтажа, секогаш се разликува од оно што сте го имале на хартија. Таква е природата на медиумот. Должност ви е како режисер да процените што сте снимиле, да ги видите новите предности и слабости на снимениот материјал и да го најдете најдобриот начин да ги потенцирате првите, а да ги скриете вторите. Сакали или не, во монтажата ја пишувате конечната верзија на филмот. Се вели дека Игмар Бергман изјавил оти филмот е совршено легитимен начин да се ритуализира населството во општеството. Внимавајте, да се ритуализира, а не да се величи. Ритуалистичкиот аспект, меѓу другото, е поврзан со создавање на замена, модел, приказ на одредено искуство. Овој приказ, ресоздавање, овозможува да се искуси вистинското нешто без да мора да се соочиме со последиците. Например, возењето на тобоган е модел на одредено искуство, паѓање. Стравот е вистински, но опасноста не е, бидејќи знаеме дека справата би требало да е безбедна. Филмот честопати е како тобоган за умот, стомакот и срцето. Искуство без опасност, искуство без последици. Свесно се подготвуваме за илузија. Иако гледачот многу добро знае дека филмот, сликата, представата, приказната е лага, кога доживуваме филм, свесно се подготвуваме за илузија, тој сепак сака да реагира како да е вистински. Ова е толку просто затоа што лагата во исто време е и вистина. Кога херојот пука со пиштолот, тој на вистина пука со пиштол, иако е наполнет со лажни куршуми. Кога актерот што го прима куршумот паѓа долу и се преправа, знаеме дека се прави дека е погоден. Сепак, знаеме и дека тој на вистина паднал, извикал од болка, се превиткувал во прашината. Преправање или не, сите овие постапки на вистина се случиле. И тие го имплицираат она што филмаджиите сакале да го имплицираат, и она што публиката се согласила да предпостави, дека актерот е мртов. Обштествената реакција на уметноста има врска со обштеството, не со уметноста. Герника, Дивата орда, Лолита, Демијан Хирст. Обштеството одговара, реагира на уметноста што се занимава со табуа. Уметноста е опремена и од неа се очекува да се занимава со табуа. Представувањето на насилство е табу во современото обштество. Дволичната природа на обштествениот став кон уметноста се одразува во ставот на обштеството кон представувањето на насилство. Реализмот е само уште една форма на стилизација, како експресионизмот, кубизмот или импресионизмот. Реализам е видна стилизација која конвенцијата ја прогласила за поблиска до нашата посакувана перцепција на физичката реалност, надвор од рамништето на уметничкото дело, надвор од киносалата. Уште еднаш. Реализам е видна стилизација која конвенцијата ја прогласила за поблиска до нашата посакувана перцепција на физичката реалност, надвор од рамништето на уметничкото дело, надвор од киносалата. Дебатите за уметноста често се фокусираат на тоа како светот се представува, како е виден во уметничкото дело. Тука постојат неколку прашања. Уметникот се бави со својот свет, не со светот надвор. Надворешниот вистински свет излегува и влегува во игра како нешто што треба да биде прекршено низ уметникот и уметничкото дело, и како домаќинот на конечкиот резултат, самото уметничко дело. Начинот на кој што гледачот гледа како светот е прикажан, се однесува на замислениот или идеален свет на гледачот,
а не на аспектите на трошките реалност прекршени низ уметничкото дело. Неколку режисери работеле по исто сценарио, особено по класици. Секој филм е изразито различен. Дали Макбет на Полански, Велси Куросава воопшто имаат сличен тон? А Ромео и Јулија на Зефирели и Лурман? Значи, не е текстот, туку меѓу редовите. Господ е во деталите. Уметноста се наоѓа меѓу редовите. Не е важно што, туку како.